Во дневникот на ТВМ ќе гледате. Угостителски објекти на улицата Коста Авраш поставиле маси и столици, крашејќи го законот и одлуките на градскиот совет, утврдија инспекторите и полицијата. На неколку локации на Охридското крајбрежје ќе се испитува видот на комарците како преносители на заразни болести. Охридските спасители на вода ќе обучуваат 40 спасители од другата страна на езерото во соседен Поградец. 17-то издание на Интернационалниот надпревар за млади музичари Охридски бисери. Соединетите Американски држави го напуштаат Советот за човекови права на Обединетите нации. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид имавме претежно сончево време со максимална дневна температура до 26 степени Целзиусови. Попладне со врнежи од дожд. Воздушниот притисок 1018 хектопаскали. Во четврток во централна, северна и источна Европа ќе превладува умерено облачно време со врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Локални врнежи од дожд се очекуваат и на Балканскиот полуостров. Во останатите предели ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури од 18 до 34 степени. На Балканскиот полуостров утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Во јужните и југоисточните предели ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и топло. Максималните дневни температури ќе се движат од 27 до 32 степени. Во Македонија во четврток претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Попладне во западните предели развој на нестабилност кој што ќе услови умерено облачно време со врнежи од дожд и грмотевици. Утринските температури од 11 до 20 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 21, односно до 33 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во четврток предпладне ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност, а попладне нестабилно време со врнежи од дожд. Утринската температура од 16 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 26 степени. Во петок предпладне во Охрид претежно сончево време со појава на локална облачност, а попладне нестабилно со врнежи од дожд и дневна температура до 26 степени. Во сабота и недела умерено облачно време со повремени сончеви периоди, но и со услови за слаби и локални врнежи од дожд и драстичен пат на температурите. Во сабота утринската 12, дневната 17, а во недела утринската само 9 степени Целзиусови, а дневната ќе достигне до 17 степени Целзиусови. Современ 3D компјутерски томограф во стоматолошката ординација доктор Целаковски. Уникатна можност за врвна диагностика на вашиот дентален статус и најсовремено решение за вашиот проблем. Препознатливи сме и по најквалитетните услуги во естетската стоматологија, имплантологијата, протетиката и ендодонцијата. Закажете веќе од денеска преглед и 3D рентгенографско снимање во стоматолошката ординација доктор Целаковски. Кои што сакат нека ви зборвит, ама вистината е само една. Тајната за Охридскиот бисер ја донесов лично јас, Јован Субанович, руски белогардеец. Тајнава со алал ти ја давам, на правнуци да останит, а и род да ја го видиш. Ако се посветиш на занатот, еден ден сигурно ќе се просветлиш. За прекрасната иднина на нашето семејство и за првиот Охридски бисер. Верни на традицијата. Фамилија Филеви. 100 луѓе, 100 карактери. Ние мајсторите тоа најдобро го знаеме. Некои имаат идеи, а некои би експериментирале.
Мене ми е важно да е гумен стиропор. Само органски лепак. Финиш традиционален, ама модерен. Е, зато ја секогаш велам. Остави експеримент. Земи Бекамен. Бекатерм, термоизолацијските фасадни системи гарантираат сигурност и првен квалитет до 25 години. Остави експеримент. Земи Бекамен. Атва Хоум Центар. Почнавме во Кичево, а присутни сме и во Охрид во строгиот центар на градот, наспроти на платниот центар на Евана и во Струга, во непосредна близина на црквата Свети Димитрија. Започнува сезоната на свадби и матури. Најубавите и најкреативни подароци по најприфатливи цени ке ги најдете во нашите продажни салони. Тука сме и за вашата градина. Разубавете ја со помош на нашите алати и машини и создадете креативни декорации со богатиот асортиман градинарски цветиња и растенија. Со над 10.000 производи од домашни и странски производители, уредете го вашиот простор и купувајте подароци без да го оптоварите домашниот буџет. Продолжуваме и со постојаните неделни акции со атрактивни цени. Атва Хоум Центар. Бичен Лаунч Бар Джовани, совршено место за организација на свадби, родендени, крштевки и останати семејни свечености. Ресторан со стилски интериер и тераса на самиот езерски брег, со капацитет до 300 гости. Отвореноста на ресторанот и терасата кон езерото создава совршен амбиент за незаборавна матурска прослава. Интернационална кујна со мени за сечи вкус, секогаш свежо подготвено и совршено сервирано. Атрактивен и уникатен, за семеен или деловен ручек, романтична вечера или пијалог и дружење со пријателите. Дозволете ни да ви импресионираме. Beach and Lounge Bar Giovanni. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Угостителски објекти на улицата Коста Абраш поставуваат маси и столици на тротоари на коловоз, кршејќи го законот и програмата за поставување урбана опрема донесена од градските советници. Ова во акцијска контрола го утврдија инспектори од локалната самоуправа и полициски службеници. Прекршителите имаат рок од 3 дена да ги отстранат масите и столиците. Угостителски објекти на улица Коста Абраш, на самиот кеј на езерото, поставуваат урбана опрема, маси и столици на тротоарот и на самата улица, спротивно на законските одредби и на одлуките на градскиот совет. Ова го констатирале инспекциските служби на општината во соработка со СВР Охрид. Комуналниот инспектор на 19. јуни 2018 година на посочениот потек, односно на улицата Коста Абраш, изврши инспекција при што е изготвен записник и донесено е решение. Според овие акти, правните субјекти кои обавуваат угостителска дејност, спротивно на одлуките на Советот на Општина Охрид, поставиле урбана опрема, маси и столици на улицата и тротоарот. Овластениот инспектор донел решение во рок од 3 дена урбаната опрема угостителите да ја отстранат. Очекуваме решението доследно да се почитува, велат од локалната самоуправа. До секторот за внатрешни работи одреден период наназад пристигнувале реакции од граѓани дека на улицата Коста Абраш се поставуваат маси и столици на тротуарската површина и на коловозот, вели портпаролот на секторот Стефан Димовски. Од она што ние во текот на вчерашниот ден го констатиравме е дека на улицата Коста Абраш во три угостителски објекти забележани се непочитување на одредбите на Законот за јавна чистота, односно поставување на урбана опрема на тротоарот. Притоа, еден од овие угостителски објекти воопшто не поседувал решение за поставување на урбана опрема, додека други два угостителски објекти имале решение за урбана опрема во временскиот период од 19 до 05, но не и решение за временскиот период од 05 до 19 часот.
Од страна на полициските службеници на две физички лица од двата ресторани кои биле затекнати при поставување опрема на тротоарот, им биле изречени мандатни казни. Казната за физичко лице во ваков случај според законот за јавна чистота изнесува 50 евра. Димовски потенцира дека во текот на летната туристичка сезона секторот ќе презема засилени мерки во насока на ставање ред во поставувањето урбана опрема. Полицијските службеници во рамките на севкупните своји активности ке ги преземаат и овие мерки и ке реагираат по однос на поставени маси и столици на тротоари и на коловозот, не само на улицата Коста Абраш, туку и на сите оние места каде што имаме угостителски објекти. Од локалната самоуправа во неколку наврати најавуваат дека нема да толерираат узурпирање на јавните површини и непочитување на одобренијата и програмата за поставување урбана опрема од страна на угостителските објекти. Со цел за зајакнување на инспекцискиот надзор, локалната во текот на наредната седмица ќе распише конкурс за градежен инспектор. Денот на Охридското езеро 21 јуни ќе се одбележи по 18 пат. Централната свеченост годинава ќе се одржи во Струга. Отварањето на манифестацијата е во 10 часот на градската плажа во Струга. Поздравен говор ќе одржи струшкиот градоначалник Рамис Мерко, а своја обраќање ќе имаат и градоначалниците на Охрид и Поградец, Јован Стојановски и Едуард Капри. Предвидена е богата културно-уметничка програма. А на градскиот плоштад во Охрид утре во 11 часот ќе се одржи изложба на подводни фотографии во организација на Нуркачкиот центар Амфора од Охрид. На изложбата ќе бидат презентирани 30 фотографии од подводниот свет на Охридското езеро, кои се дело на Нуркачите Милутин и Јован Секуловски. Во рамки на активностите за одбележување на Денот на Охридското езеро во сабота, 23 јуни, ќе се одржи кружна велосипедска тура околу целата должина на езерото. Целта на одбележувањето на овој ден е да се подигне јавната свест и да се покаже грижата за заштита на езерото и од македонска и од албанска страна, но и да се покаже дека туризмот е базиран врз ендемизмот и еколошките услови што ги нуди овој регион. Центарот за јавно здравје ќе го испитува присуството на видот на комарците на Охридското крајбрежје. Со поставување на мамци ќе се утврди дали има присуство на инвазивни комарци кои предизвикуваат маларија и западно-нилска треска. Вакви испитувања, некогаш редовни, не се направени скоро две децении. Црвеното светло за аларм е вклучено. Центарот за јавно здравје ќе го испитува присуството на видот на комарците на Охридското крајбрежје, кои ја пренесуваат заразната болест маларија, информира епидемиологот доктор Јованка Стурлакова Коровешовска. Охридското поднебие е ендемично подрачје за маларијата, каде комарците на водните површини положуваат ларви. Во земјава лани биле регистрирани 5 случаи на внесена маларија на лица кои престојувале во афричките и азиските земји. Исто така западно-нилската треска, која предизвикуваат комарците, е регистрирана во соседните земји Грција и Албанија, во кои летуваат наши граѓани, додава епидемиологот за најавената активност. Ова испитување до 90-те години било редовно, а сега ќе се прави по застојот повеќе до две децении. Да испитаме присуството на кој квалитативен состав, кои видови на комарци се присутни на нашето подрачје, посебно за инвазивниве комарци, предизвикувачите на заразните болести. Западно Милската треска, која што е присутна, беше нели присутна и лани во соседниве земји, во Грција, во Албанија, така да многу наши луки престојуваат. Начинот на пренос е исти како и кај маларијата, пошто е вектопреносливо заболување. Токму заради тоа да се знае кои типови на комарци се присутни на нашето подрачје. Заради тоа поставуваме мамци на повеќе локации, околу Студеничкото блато, Лубаништа, во прва фаза, а во наредната фаза ќе се постават и на други. Резултатите од испитувањето ќе бидат познати по 2 до 3 недели, а во меѓувреме се направени ларвицидни дезинсекции на локации кои се потенцијални жаришта. Искањето си е за сите видови на комарци е исти препаратот, меѓутоа веќе направено не е заказано, затоа што се направени 2 ларвицидни дезинсекции, значи со ларвицидната дезинсекција офатени се локалитети каде што е присутно, значи како потенцијални жаришта, каде што имаме присуство на ларви.
Според акционниот план на Центарот за јавно здравје за да се стават под контрола, вектор преносливите болести остануваат три адултни дезинсекции. Во месеците јуни, јули и август останува третирањето на комарците со прскање од воздух. Инаку, Светската здравствена организација донесе сертификат со кој Македонија како слободено подрачје од маларија е прогласена во 1973 година. Средба на градоначалникот Стојановски со делегација од кинескиот град Далијан. На средбата се разговараше за интензивирање на соработката со оваа кинеска општина во областа на културата, образованието, како и со одредени институции. Градоначалникот Јован Стојановски денес оствари средба со шестчлената делегација на кинескиот град Далијан, предводена од заменик градоначалничката Вен Зукионг. Во делегацијата се директорот на културното биро во Далијан, директорот на образовното биро и председателот на стручно-техничкиот коледж, заменик директорот на канцеларијата за надворешни работи. На средбата се разговараше за интензивирање на соработката со кинеската општина. За почеток е предвидено да се оствари соработка во областа на културата преку размена на музички ансамбли кои би учествувале на културните настани во двете држави. Понатаму се разгледуваше можноста за отварање на кинески културен центар и фондација, кој што ќе промовира кинеската култура во Македонија. Исто така се разговараше и за соработка во образованието преку размена на ученици и професори. Во наредниот период, гостите од Далијан ќе ги посетат културно-историските знаменитости на градот, како и одредени институции со кои е предвидено остварување на соработка во иднина. Охридските спасители на вода ќе обучуваат спасители од албанската страна на езерото. 40 лица од Албанија ќе се стекнат со сертификат за спасители на вода. Соработката за безбедноста на вода на двата краезерски града е во рамките на проект од Европската унија за прекугранична соработка, чиј носител е Охридскиот Црвен крст. Знаењата и искуствата на охридските спасители на вода ќе бидат споделени за обука на спасители од албанската страна на езерото. Од другата страна на езерото во Поградец ќе добијат можност да се стекнат со сертификати лица спасители на вода. Минатата година беше само теоретски кажано дека ќе имаме обука. Ова е сега обуката што ќе имаме, затоа и дојдене човекот овде да ги види нашите капацитети, потенцијали и да се обучат 40 спасители на вода за 2 години во Албанија. Тие ќе ни помогнат на албанската страна да ги обучиме тие нивни спасители кои што ќе бидат на територијата на Поградец. По посета на Охридскиот Црвен крст е Гент Ласко, генерален секретар на Федерацијата за безбедност на вода од Албанија, задолжен за имплементација на проектот од Европската унија за прекугранична соработка. Проектот е насловен како Охридското езеро како безбедност на дестинација за туристички авантуризам, чиј носител е организацијата на Црвен крст од Охрид. Пред неколку години немавме ваква услуга. Сега не само со овој проект, туку и со други. Гарантираме дека годинава и во иднина ќе имаме ваква услуга за да им гарантираме безбедност на туристите и од албанската страна на езерото. Во моментов на македонската страна од езерото има 480 спасители на вода кои се ангажираат на Охридско-Струшкото крајбрежје, а на албанската страна има можност за обука на 120 спасители на вода. Интернационалниот надпревар Охридски бисери ќе го заокружи своето 17-то издание со финалната вечер на која ќе настапат најдобрите млади музичари. Охридски бисери ужива висок европски рейтинг и секоја година носи во Охрид млади музичари од сите краишта на светот кои сакаат да учествуваат на сериозно надпреварување. Најдобрите млади музичари од земјава и светот утре вечер ге концертираат на пијано и виолина во финалето на интернационалниот надпревар за млади музичари Охридски бисери, кој по 17-ти пат се одржува во Катедралната црква Света Софија во Охрид. Има големо значење за нас како музичари, заради тоа што покажуваме што сме научили во текот на годината, сме се спремале за да дојдеме на нешто вака поголемо како надпревар и да покажеме колку можеме. Од 2005 година овој надпревар е член на Европската унија на меѓународни надпревари, со доследно запазување на пропишаните високи професионални стандарди, како и сериозноста на пропозициите за членовите на жирито. Охридски бисери ужива висок европски рейтинг. Секоја година носи во Охрид млади музичари од сите краишта кои сакаат да учествуваат на сериозно надпреварување.
Имав неколку најавување на почеток на преговор, дали ќе се почитуваат тие стандарди што биле досега или преминал во некој фестивалски, па ќе има 10 први, 20 втори, не знам. Значи, ние продолжуваме со стандардите на Европската Унија, затоа што ако отстапиме малку, ќе бидеме исклучени од тоа. А тоа не е во наш интерес. Ако Македонија се бори нели да влезе во таа Европска Унија, ние сме веќе во Европска Унија, а зашто да излигуваме? Охридски бисерин из годините ја исполнува својата цел – промоција на млади музички таленти на европско ниво, вели председателот на надпреварот Улишев. Јас сум горд на овој надпревар, затоа што еден добар дел од овие млади музичари веќе концертират и во Европа, и во Америка, и во светот, во Карнеги Хол, и така натаму се препознатливи, се на YouTube, се на страната на Европската Унија, секој може да ги слушне, секој може да ги види. На годинешниот надпревар пријавени се 81 учесник од повеќе држави како Русија, Германија, Кина, Романија, Чешка, Турција, Полска, Словенија, Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска и Македонија во дисциплините виолина и пијано. Надпреварот го следи интернационално жири од меѓународно истакнати и признати музички изведувачи и педагози, поддржани финансиране од Министерството за култура. Завршниот концерт на надпреварот ќе се одржи утре 21 јуни во Света Софија со почеток во 20 часот. Солистички концерт на Ивона Базгаловска во Црквата Света Софија во петок, 22 јуни. Ивона досега има одржано два солистички концерти во Охрид и во Скопје. Ивона Базгаловска, ученичка во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј, на 22 јуни, петок, ќе одржи солистички концерт пијано-рецитал во рамки на концертните активности под водство на професор доктор Нина Костова-Јаневска и под менторство на врвните руски педагози професорите Борис и Людмила Романови. Овој концерт е поддржан од Општина Охрид и други помагачи. Концертот почнува во 19 часот. Ивона Базгаловска е родена 1999 година во Охрид. Првата етапа од музичкото образование завршува во Основното музичко училиште Методи Батче во Охрид во класата на професорот Данијел Чурковски, каде се закитува со титулата Првенец на генерација. Ивона редовно настапува на концерти, учествува на меѓународни и државни надпревари и семинари. Незиното надпреварувачко искуство бележи 7 специјални први награди и бројни триумфи на државно и меѓународно ниво, а особен печат оставија надпреварите во Италија, Србија, Лондон и Њујорк. Ивона има одржано два солистички концерти во Охрид и во Скопје. Парламентот на Република Македонија денеска го ратификуваше договорот за името со Грција. Во отсутство на опозицијата за договорот, 69 пратеници едногласно гласаа за. Председателот на Собранието Талат Џафери по ратификувањето го потпиша договорот за името и го испрати кај председателот на државата Ѓорге Иванов, кој во рок од 7 дена треба да го потпише. Предходно Иванов изјави дека неговиот став во однос на штетниот договор за името е конечен и останува непроменет и покрај сите искажани закани и притисоци. Доколку председателот го искористи правото на вето, законот повторно се враќа во Собранието за ратификација. Ако при повторена процедура законот биде изгласан со најмалку 61 глас, Иванов е должен да го подпише. Секторот за внатрешни работи Охрид до Основното јавно обвинителство Охрид поднесе кривична пријава против лицето ФШ 71 година од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело полов напад врз дете кое не наполнило 14 години. Вчера, 19 јуни, во 15 часот во секторот за внатрешни работи Охрид, РА 46 годишна, пријавила дека истиот ден, околу 14 часот, на улицата Гоце Делчев, нејзината 11 годишна внука била пресретната од пријавениот, кој почнал да ја влече и да ја бакнува. Девојчето успеало да избега, при што го изгребало по лицето. По преземени мерки, лицето било пронајдено и лишено од слобода. Во продолжение да ги проследиме и вестите од светот. Соединетите Американски држави се повлекуваат од Советот за човекови права на Обединетите нации. Изјави денеска американската амбасадорка во Обединетите нации Ники Хейли, истакнувајќи дека тоа е организација која што не е достојна за своето име.
Таа рече дека Вашингтон се одлучил на овој чекор бидејќи другите земји немале храброст да се приклучат во американската борба да се реформира тоа лицемерно тело што си служи само на себе си. Но тоа не значи и повлекување од нашиот ангажман во однос на човековите права, додаде Хейли. Сепак таа забележа дека Соединетите држави би сакале повторно да се приклучат на Советот ако телото спроведе реформи. Минатата година таа веќе се закани со повлекување, наведувајќи ги како причина долготрајните американски жалби дека Советот со 47 члена е пристрасен кон Израел. Германската канцеларка Ангела Меркел ги отфрли обвинувањата на американскиот председател Доналд Трамп дека мигрантите стојат зад порастот на криминалот во Германија и при тоа укажа на статистички податоци кои всушност покажуваат дека криминалот во нејзината земја е во опаѓање. Статистичките податоци објавени минатиот месец покажуваат дека вкупниот криминал во Германија бележи опаѓање од 9,6% споредено со 2017 година. Секогаш мораме да правиме повеќе во борбата против криминалот, но овие бројки се многу охрабрувачки, одговори Ангела Меркел на заедничката пресконференција со францускиот председател Емануел Макрон. Пет лица се полесно повредени во експлозија која што се случи синоќа на метростаницата Саутгейт во северниот дел на Лондон. Полицијата го истражува случајот, а причините за експлозијата се уште не се познати. Местото на настанот било блокирано од десетици полицајци кои со помош на полициски кучиња го пребарувале теренот во случај да има поставени бомби. Сообраќајот бил во прекин подолго време. Според дел од медиумите, две од повредените лица се пренесени во болница. Најмалку 6 лица загинале, а 34 се ранети синоќа во градот Масаја во западниот дел на Никарагва, при судири на група демонстранти со припадници на полицијата и на една провладина паравоена формација. Протестите во Никарагва почнаа кон средината на април како реакција на најавата на владата за реформи на системот за социјално осигурување. Според организациите за заштита на човековите права, во протестите досега загинале околу 200 лица, а над 1400 биле повредени. По интензивирањето на протестите, никарагванскиот председател Данијел Ортега најави повлекување на најавените реформи, но тоа не доведе до смирување на состојбата. Опозицијата за насилството и за жртвите ги обвинува властите, а владата пак одговорноста ја префрла на опозицијските активисти. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Пријатно!